Че ворет. Но што? Се работеше за неговата сенка. Таа исчезна. Никаде ја немаше. Во тој момент се појави влечко и го праша. Што е, ветерко? Да не си ја изгубил сенката? Ти ти кажам право, никаде ми ја нема сенката. Не грижи се, рече влечко. Застани до дзидот и јас ќе ти нацртам нова сенка. Ветерко застана до дзидот. По неколку потези влечко ја нацрта неговата силуета и започна да ја бои во црно. Ветерко беше воодушевен. Му се заблагодари на влечко и ја думна. Но нацртаната слика си остана на дзидот. Ова не чини, рече ветерко. Мојата сенка треба да ме следи. Може би се засушила бојата, па сенката не може да трча. Влечко одговори. Изгледа дека ова беше мртва природа. Тебе ти треба нешто подинамично. Сепак да си ја побарам и на старата сенка, рече ветерко. Тој повторно почна да фиуха низ градот. Веселко и Бланша си правеа сенки на дзидот со батерија. Се појави ветерко и ги праша дали ја виделе неговата сенка. О, Боже, си помисли ветерко, ако заскитала во сенките на замокот на лошко, изгубена е за секогаш. Веќе тргна кон тоа темно и страшно место, кога некој го почукна по рамото. Тоа беше докторот, градскиот лекар. Тешко е човек да те стигне. Те барав низ целиот град, рече докторот. Во мојата ординација имам еден пациент, тој би сакал да поразговара за еден деликатен проблем. Тие тргна. Поточо, ветерко тргна со трчање, а докторот го следеше најбрзо што можеше. Кога докторот конечно стигна, ветерко го чекаше. Ветерко беше многу љубопитен и ги сакаше изненадувањата. Докторот го покани да влезе и... Погодете кој беше внатре. На каучот лежеше сенката на ветерко со топломер во устата и беше многу тажна. Што правиш тука? Те барав на секаде, рече ветерко. Докторот му објасни. Па, ти можне си ја заморил својата сенка. Што би се рекло, таа не е ни сенка од она што беше, бидејќи цело време брзаш, кутрата сенка се преморила следејките. Ако сакаш сенката да остане со тебе, ќе мораш да одиш малку побавно за таа да може да те следи. Таа идеја не му се допадна многу на ветерко, но тој сакаше да се ја врати сенката. Така, тој и сенката се смирија и токму пред да се заспија, докторот рече: «Чекайте малку, вратете ми го топломерот». И така, ветерко и неговата сенка заедно се изгубија во далечината. Down at the bottom of the...